happen. Aj, dobar den. Dobar den, poveli ste. Kakav šubo umirisa. Keru, ćeš vednaš ili jedna rakijička da se napiješ? Aj mi jedno rakijiće, neki je lošo da ispijem pred da učem, a sakav. Sve rakije donesim, sve. Ajde. Kako pomina na rabot, a? Aha, spolajmo na Boga Arno veće. Imaš na rabot, a? Što? Prazno bilo. Jodam, dovez, bez stavak je napolno. Čekaj, ovo ti prazno mali? Mi. Včera ja se ostavim, koliko za denes kada ima tokmu? Ами, ако си оставил, не ке изтечеше, тука ке беше, ама, не си оставил, разно било. Остави, море, ти си направила пак нешто, за кое знаеш дека многу се лута. Хай кажу, на кого си ја дала? На доста. На доста, не. И не ја да, док ја поземив, ке врати жената. Е, да, ќе врати, како да си ја дала? Ќе врати ја. Ајде, не правиш муга бе тако бе. Ќе врати, па ме замоли, само малку беше. Госте и дошле да се отстрам. Ќе врати. Ајде, море, доста, ќе врати, ќе врати. Колку пати сум ти рекол дека не смееш да даваш така. Ајде. Ајде. Ја да донесам или? Нема шо да носиш. Не сакам поиќе ми се отпи. Ајде, ќе јадам се, ја не идем да пијам. Еј, шо терсене, чек си. Терсене. Боже. Немој да се лутиш, ама дали си помислил ти некога шкајќи ти оди душата која си ваков? Знаш, каков сум? Ај замисли си и кажи ми каков сум. Дали сум лош? Што лошо имам направено и кому? Украдов ли нешто? Отепав ли некого? Заклав ли некого? Ајде, кажи што лошо имам направено. Абе, вака која збориш, вистина? Човек не може да ти најде мана, ама пак... А, зашто не сакам да давам по народот, тоа не е ништо лошо. Моје си и не сакам да го давам. Хајде се ја кажи ми, зашто се плашам за мојава душа? Господ е голем, Господ гледа и знае кој е добар, а кој е лош. Ма пак мене нешто... не би се че умот. Тоста! Ако тебе ти сечеше умот, ти немаше да ја даеш ракијата на достана. Повеќе вакви работи не идем да чујам. Ниту да даваш, ниту да земаш. Така, и на достана повеќе ракија да не ја даваш. Добро. Па ќе ја врати ракијата. Сакам да ја видам тука. Добро. Да ми ја донесеш. Ке ти ја покажам. А, така, да ми ја покажеш, да видам. А ќе ја врати, знаеш кога? Кога врбата ќе роди гроздја. И ке ајде, што беше, беше. Хајде се седне да касни ти малку. Е, не, не сакам. Сега пак мене не ми се јади. Еми се, ја си зјава. Ајде, ајде! Ајде, Киркино, побрзаме оти, пазарот ќе ни затвори, ајде! Татко, што ќе ми купиш од пазар? Шекерче, душо, како и секогаш, татко ќе ти купи. И тебе, душо, и тебе, татко ќе ти купи шекерче, и тебе, татко. Чекай. Татко, не ли ми бе дека ми купиш опинци? Ми си скина. И мене опинци! Ах, ќе ви купи, татко, ќе ви купи. Децава бараат опинци. А јас кутриот немам искршен мангар. Од кого да земам? А, еве го чорбаджијата. Ајде, ќе пробам од него да земам на зем. Ајде, Керки, ајде, одиме. Добар ден, пријателе, шо праиш, како си, арен ли си? Добар ден, Чорбаджио, добар ден, не е за жалење. Не е за жалење, туркам некако. Е, така. А ти каде? Надуќан, а? А, надуќан, море, од отслив палку, сум се успал. Дувам да го отворам дуќенот. А, кого? Оле, ко ме ватил еден сон. Леле. Прели шо сум сонувал, да не ти кажувам, ти ја и велам, дувам да го отворам дуќенот, соништа. Чорбаджио, кога веќе застанавме, не ми беше да ваков муа бе, ама сепак сакам да те прашам нешто. Само не знам... А за да ме, шо да ме прашаш? Немој, ако е за заем, не прашај ме. Ме знаеш како сум, пари на заем, имам... ниту земам, ниту дам, ама не. Имам една мака, Чорбаджио, имам една мака, само не да, бе, знам, многу голема, ама сепак... За пари ти е, нели? Не да.
Нито давам, нито вземам, приятеле. Ме знаеш како човек съм. Е, Чорбаджио, знаеш дека змија јазикот ми го касна. Е, така е ти го касна. Туку што да правам, немам од кого да побарам. Е. Туку ајде, ко да не субре кого. Има, има, некој дава, су се мемеле. Ајде, јас, ко да не сум те чул. Ајде, со здравје, пријателе, ајде. Е, што ми требаше да се срабам, ајде. Ајде, Керки, ајде. Дојде, оди толку рано, мене јадењето не ми е готово. Ако, ако, не треба. Нешто не ми се јаде, не сумаре нешто. Не се јарен, што ти е? Не ми, не оти знам, ушто от савајле така, ај, си велам, јас ќе си подлегнам тро. Ако, ако легни, одмори се, е, сега јас ќе го направам. Ако, ако. Да наточам ракја на уку. Не треба. О, што? О. Кој си ти бе? Шко бараш тука? Ај, ој си оттука бе, Грего. Јас сум ангелот Божи и не смеам да си одам без тебе. Дојде сум да те земам и да те носам горе и тоа во рајот. И лото е, значи ми дошол судниот час. Бегајне од ова нема. Епа, цел ден нешто не ми беше арно. И изгледа тоа ќе било. Епа, пријателче, ангелче, лели е така, ај, земи ме и носи ме. Само сакам да те прашам нешто. А? Дали сакаш да ти ја земам само душата, или сакаш да те земам со се снагата? Е, цел, цел, топтан ме носи, цел ме земи. Е, само да те опитам ме, ангелче, дали горе кај вас во рајот има многу јадење и пиење? Чу ги јас цел живот сум бил најаден. А и мераклија сум на јадењето, па сакам и таму во рајот да си видам најаден и напиен. Нели ме прашаш право, ке ти кажам, вака стоат работите кај нас. Колку си фрл зад себе, толку ке најдеш пред себе. Што ке си понесеш, тоа ке си јадеш. А така ли е? Лели е така? Почекај ме малку, ангелче, да одам јас. Една вреќа топли солмуни да си земам за горе, да ми се најдат. Ќе те почекам, човече, имам време. И ајде. Земи колку сакаш и колку можеш.
Дай, братче, една корка лев. Умрем за ядене. А? Една корка лев. Умрем за ядене. Не можем, бе, приятел, че те дам. Требен ми е лев. Ми треба. Јас не сум давал тоа што требаше да давам, а не си ако најмногу ми треба. Арно, бе, братче, малко ли ти е тоа што го носиш? Колку ли ќе ти треба ако една корка лев ми дадеш? Па не ли ме гледаш колко касно, бе, аз многу јадам, а и за многу време ќе ми треба. Приятелче, не можам да ти дам леп. Така да си знаеш. Пу, арам да ти е. Зошто бе мене арам, зошто пубеш о лошо ти сторив? Ај, приятелче, ангелче, да си ојме. Добар човеку, дай ми троја лепче да каснам душа да поземам. Оти крс ми стои над чело. Аман бе, и ти ли лепче бе, откај знаеш дека носам лепче во оваа торба? Мириса, чорбаджи, мириса, на мискоина мириса. Мириса, ама тоа лепче ми треба мене, чунки на далечен пат сум тргнал. Таму треба да ми се најди, оти јас многу јадам, човече. А ти почекај си тука, Белки ќе помине некој друг и ќе ти даде некој лепче. Ситиот нагладен не му верува. Е, така е, си така. Се направил како гајда сватбарска, а јас сиромав, сум се обесил како дзвонец на кобила. А, те гледам, како писка си се сторила, баш одаправ. Врви си, чорбаджи, врви. Ема тоа појче да работиш, така да знаеш. Ајд, ајд, поздрави. Ај, Белким ќе дојде некој човек, многу добар со крст на чело. А, сиромав ја. Подарно, да не куртулиш човеку, ако ми дадеш едно парче леп. Болест ме навијаса, па не можам да си заработувам и да се прехранувам. Те гледај ме така, чорбачи. Прцни ја раката во торбата, извади едно парче леп, за мене си ромавио. От кај пак ти знаеш дека имам леп натребе, човек? Е, мириса, чорбачио, мириса, убаво мириса лепот. Е, не, не можам. Ми треба на далек пат, ќе одам, ај многу јадам јас, нели гледаш колку апсум. Ако. Ќе ми треба да ми ако, се најде за таму. Ако, чорбаджија, од мене простено нека ти е. Ај, така. Први си ти по патот. Ајде, ангелче. Моје е да чекам. Е, така, ти и немаш би... друга работа, чекајш. Ако, ако, ај. Може би ќе помине некој друг, некој со парно срце, ако, чорбаджио. Ќе чекам. Шо напреј? Еј, Анасана! И така ми беше малку лепот, бе, ангелче, за да ми се најди во рајот. А, не го фрлам и ова лепче. Ке си го зеам, па нека ми се најди за во рајот. Ке си го исчистам. Ај, ангелче, да продолжиме. Оп! Ај, ангелче, ај да поитаме, оти уште ова, ако ми побара, готов сум. Ќе земам лепот, ќе си го треснам сам себе од глава. Чунки за мене треба да остани тоа леп за во рајо. Дај нешто, ако Бога знаеш. Дај, што имаш, леп, грош, даруј ме да ти се најде пред Бога за оној свет. Бре, таму демек да ми се најде, таму ќе ми се најде тоа што ќе си го носам со себе, ако ти го дам тебе, што ќе ми се најде таму? А? Е, кај, да ти дам, а? Треба. Море, арно велиш, лели е така, ќе ти дам јас тебе едно лепче. Да. Аха, оти кошорек леп, фрли си зад себе да си најдеш пред себе. Ете, така. А, така, арно велиш.
Ще ти дам, еве, имам едно задавање. Е, фала ти. Чекай. Фала. Еве, ова ќе си го земеш, ќе го изчистиш, вака ќе си го изрешиш и ќе си го касниш. Фала ти, фала ти, ај така, ништо, е. Да знаеш, от имам широка и добра душа. Да ти се најде пред Бога за оној свет. Арно, арно. Имало, добри луѓе, имало, имало. Ако, ке си го изчистам и ке си го... Ево ти се забај, бе, ангелче. А? Сакав Свети Петре попа да му поможам новој човек. Ама тој не сакаше. А, заповедај, Ресјанине. Ајде сеа, влези си во рајот, оти си праведен. Праведен си, нели? Еми, Свети Петре, лошо на човека му немам сторено. Па знам јас, зато и таму те праќам. Благодарам, Свети Петре. Еве, ја за секој случај си земав една вреќа леп да ми се најди во рајо. Сакав да си товарам една кола, ама... И да си ја товарел, Ристијанине, попусто би ти бил. Оти невозможно е во рајот леп да носиш. Ти си викан сам таму да влезиш, оти човекот без ништо доаѓа на свет и без ништо ваму се враќа. Ако сакаш, влегове. Ако не, ќе одиш на друга врата да почукаш. Лебот овде ќе го остаеш. Аман, Свети Петре, остај ме да си го однесам лебот. Те знам, ти си јарен човек, тоа нема да ми го, да ми го направиш. Аман, ти се молам, пушти ме да влезам со лебо во рајо. Ако влегуваш, влегувај. Ако не, сеа ќе ја затворам вратата. А, па ќе треба на другата да почукаш. А таму, знаеш, на мео жар ќе ти глад. Е, ај, ако, ако, лели е така, еве, и кучињата чувари ќе ме раскинат. Ќе остат, ќе остат. Ангеле, ај се ја води го на неговото место, кај што си послал, таму да си легне. И знаеш каде. Ајде, човеку, врви по мене. Пријателче, ангелче, колку е јадење и пиење имало тука во рајот. А тебе овде е твоето место, тука ти ке седиш. Ево ти така, бре, пријателче, ангелче, оти баш мене Валканио леп. Тоа си го дал за Бога. Колку си фрл зад себе на оној свет, толку ке најш пред себе на овој свет. Да правеше како што правеа сите ови овде, толку ке имаше и ти. Колку повеќе даваш на сиромасите, толку повеќе на овој свет ке имаш. Е, пријателче, ангелче, јас ја карав жена ми шо праи така, а она арно праела. Која ќе дојди на овој свет во рајот, ќе има ваква трпеза. Белки ќе преврли нешто и кај мене. Thank you.